Nemogoče je našteti. Невозможно е да се набројат сите лекови во поглед на нивното дејствување и нивните ударни точки во поделните органи. Но за секоја употреба, на кој да е лек, секако мора да постои сериозна околност, потреба, односно оправдана причина за навистина да го употребиме. Велиме дека постои индикација за определен лек. Например, кај определена бактеријска инфекција, определен антибиотик. Но постои и поимот контраиндикација, кога употребата на некој лек заради разни околности е штетна, дури и смртно опасна и забранета. Например, на пациент со отежнато дишање не смееме да му дадеме морфиум. Од досега наведеното следи дека при употребата на секој лек треба секогаш внимателно да се преиспитаат причините кои што ја диктираат неговата примена и од друга страна да се земат предвид сите евентуални околности што би можеле да бидат опасни и да предизвикаат разни несакани ефекти. Накусо можеме да речеме дека поголемиот број лекови има две лица, она што го сакаме, пријателското и лековитото, но и она непријателското, негативното и непријатното, со кое за жал премногу често се среќаваме. Во последните 50 години беа откриени многу лекови кои што битно влијаеа врз развојот и лекувањето на одредени болести, кои што пред тоа беа практично неизлечиви. Да наброиме само неколку примери. Така, дури со пронаоѓањето на инсулинот пред околу 50 години стана воопшто можно успешно да се лекуваат потешките форми на шеќерната болест. А пред околу 20 години разните антидиабетички таблети на многу диабетичари им овозможија оттогаш да се лекуваат со таблети наместо со секојдневни инекции на инсулин. Еден вид особено тешка и смртоносна слабокрвност, така наречената пернициозна анемија, стана излечива дури со откривањето на витаминот B12. Сулфонамидите и антибиотиците значително ги намалија, па и ги спречија разните бактеријски инфекции. Со стрептомицинот и со другите антитуберкулотични лекови беше можно туберкулозата да се сотре во голема мера. Би можеле да наброиме уште многу лекови што во значителна мерка го измениле текот на некоја тешка болест и што припомогнале таа да стане излечива. Но покрај овој револуционарен напредок, да не речеме блесок, треба да ја споменеме и другата, за жал негативната страна, да не речеме бедата на некој лек. Да ја споменеме само трагедијата со лекот талидомид пред приближно 20 години. Талидомидот, кој што им беше препишуван против повраќање на жените во рана бременост, имаше кобни последици за мајчиниот плод. Се родија деца со страшни оштетувања, пред се со многу слабо развиени раце и нозе, или речиси без нив. За среќа, поради нашите прописи, оваа трагедија нас не погоди. Но овој пример јасно и вчудовидувачки ни покажува дека определен лек може и да предизвика некоја болест. Значи, можеме да зборуваме за болести предизвикани од самите лекови. Натаму би ги споменале најчестите непријатности што може да се случат во врска со несаканото дејство на разни лекови. Секој лек може да биде и отров, ако се земе во преголемо количество или ако влезе во телото на несоодветен начин. Например,
Potkožna injekcija dadena direktno v krven sad. Trujenjata so razni lekovi, ne sa redkivo sekodnevnata praktika. Za žal, izemanjato na pogolen broj tableti, za zaspivanje, jedan od načinite za samoubistvo. Isto toliko tragični i sušnost sosema nepotrebni se i raznite nesretni slučaji na trujenje, predseka i decata. Ljubopitното dete, ostaveno bez kontrola, ne idu vo kujnata, banjata ili vo noćnato škafče na domašnata apteka, vo koja među drugoto naođe i kapsuli ili tableti vo živi boji. Potom, mislejki deka se raboti za nekoj specijalni bomboni, patot odracate do ustata je mnogo kus i jete nesreketa. Koja je u toj slučaj najefikasnata laička prva pomoć? Ako bolni ote prisiben, odnosno ako ne je zaspan ili ako ne je vo besvesna sostojba, go prinuduvame da povraća. Za da go postigneme toa, so prst ili so nekoj so odveten predmet, mogu nadraznuvame na bolni od zadnji od zid od grloto, a istovremeno mu davame da pije golemi količestva obična, po možnost mlaka voda. Bolnio treba da pije voda sve dodeka tečnost što je povraća nestane sosema bistra. Nego preporačuvame šablonsko to pijenje mleko, zašto na toj način nekoj otrovi ušte pobrzo preminuva vo krvta. Povikuvame i lekar, odnosno bolniot, vednaš go prenesuvame v bolnica. Tamo, ako je potrebno, ke mogu izmijat želudnikot i ke prezemat drugi merki. Na lekarot morame da mu gi pokažemo ostatocite od lekovite i nivnata ambalaža. Imeno, samo vrz osnova na toa može brzo i jednostavno da se raspoznaje vidotna trujenja, pošto sekako ke bide prezemeno i soodvetno lekuvanje. Za žal, i daneska vo mnogu laički pa i medicinski krugovi postoji veruvanje deka za sekoj otrov postoji nekakov protivotrov. Od ova zabuna proizlegува ušte jedna. Veruvajki vo dejstvoto na eventualni od protivotrov ne se prezema osnovnata merka pri vakvoto trujenje, a to je otrvoto teloto što pobrzo da se ostrani so povraćanje i so mijenje na želudnikot. Protiv otrovite, koji za žal se malubrojni, se navistina mnogo efikasni, no samo kaj nekoliko točno odredeni vidovi trujenja. Za čovečkoto telo, lekot ne je štetan samo togaš koga je primjen vo pregolemo količestvo, tuko i vo nekoj drugi slučaj. Nekoj od lekovite što se kojdnevno gi pijeme protiv glavobolka ili protiv visoka temperatura, se i raznite kombinirani prašoci i taka narečenite analgetički tableti. Među drugoto, ovi tableti i prašoci go sodržat i opšto poznati od aminopirin, piramidon. No, malkomina zna deka nekoj luge se preosetljivi na ovoj lek. Prito, količestvo to na primjeni od lek ne je važno. Dovoljno je preosetljivio čovek da ispije ušte jedna tabletka, pa brojot na belite krvni zrnca vo krvta naglo da mu se namali. A povek je to beli krvni zrnca vo teloto, granulociti, ima uloga na odbrana od prv stepen, ili jednostavno rečeno, go čista teloto i krvta. Zaradi preosetljivosta kon odreden lek, na primjer kon aminopirinot, može da se sluči belite krvni zrnca vo mnogo kratko vreme sosema da iščeznat od krvta. Vo toj slučaj, čovekovata odbrambena sposobnost je jednakva na 0. Kaj bolniot, toa se manifestira so visoka temperatura, so znaci na teško vospalenije na grloto, a podocne i so trujenje na krvta. Sepsa. Ova bolest je poznata pod imeto agranulocitoza i najčesto se javuva kako posljedica na preosetljivost kon odreden lek.
Pred pronaođanjeto na antibioticite, agranulocitozata najčesto završuvala su smrt. Ono što je preživela ova teška bolest izlekuvala od neja samo jedna korist, a to je soznanijeto deka takvi i slični lekovi voidni na veke ne sme da prima. No su ova sveošte neiscrpena štetnosta, odnosno opasnosta od tako narečenite analgetički tableti. Neosporene zaključak od deka vo svetot, a za žali kaj nas, potrošovačkata na raznite tableti protiv glavobolka postojano i uporno raste. Nekoj luge pijat analgetički tableti prisekoja sitna glavobolka i se obiduvat soniv da si go popravat lošoto raspoloženije. Postojati luge što na svoje to noćno škafče i držat odnapred podgotveni 2 tableti, zašto idni od den sigurno ke se razbudat svog glavobolka. Taka po nekoj goltat po 10 ili po poveke tableti dnevno i to avo tekot na mnogo godini. Pa ni i bez to avo aptekite ga izdavat bez recept. Lošata posljedica se pojavuva porano ili podocna, a glavni odvinovnik za to je predse fenacetinot, koji se navodjava po golemi od broja ti analgetički tableti i razni kombinirani prašoci. Postepeno, bolni od stanova zavisen od ovije tableti, se sviknuva na niv. Slično je pojava na one što je zabeležuvame kaj i hroničnite alkoholičari. Sepak fenacetinot ne vlijaje lošo samo na psihata na bolniot, toko i na crveniot, kosken mozog i na bubrezite. Postepeno može da se razvije i slabokrvnosta, zaradi oštetovanja to nabojata na krvta, methemoglobinemije. Bolnite ima pomodreni usni. Ponatamu se javuva poveke ili pomalko izrazena babunjosanost na obrazite, bledožoltenikava boja na kožata i zabaven, najčesto gangljiv govor. Oštetenosti na bubrezite so vreme doveduva do celosno otkežuvanje na ovoj organ. Za žal, ovoj defekt na bubrezite vo najgolem broj slučaji se otkriva premnogo docna. Zašto se običnite ispitovanja na urinata, to je praktično ne može dovoljno rano da bide otkrijen. Neka razmislat onije koji misle da ga ne može da žive bez tableti za glava. Jednovremeno primanje na poveke lekovi može da ima neprijatni posljedici. Nivniot efekt može da bide preterano potenciran ili pak sosema da izostane ako lekovite međusobno se neutralizirat. Sigurno ne treba posebno da se naglasuva nesakani od međuseban efekt što se javuva ako se pijate jednovremeno i lekovi i alkohol. Osobeno opasno jednovremeno to dejstvo na razni sredstva za spijenje ili smiruvanje i alkohol, vo toj slučaj stanuva zbor za potencirano dejstvo. Mnogo lekovi, osobeno onije za smiruvanje, da ne zboruvame za onije za zaspivanje, može mnogo negativno da vlijejat vrst bezbednostavo se obraćaot. Nekoliko časovi pred vozenjeto i vo tekot na vozenjeto, vozačot ne treba da zema takvi lekovi, a ako je toliko voznemiren što mu je neophodno sredstvo za smiruvanje, togaž ne mu je mesto to za volanot. Pod vlijanije to na golem broj lekovi se zabavuvat refleksite, so što značitelno se namaluva sposobnosta na vozačot bezbedno da upravuva so motorno to vozilo. Spored postanite propisi, za sekoj tako flegvo prospektot mora da postoji posebno obeleženo predupreduvanje, a seko je dolžen vnimatelno da gi pročita u pastvata za upotreba i da se pridržuva konniv. Svakako, ne treba posebno da se odbeleži deka je jedan lek, nego zaslužuva toa ime ako se upotrebuva kako droga. I raznite dopinzi vo sportot spadjat vo ovoj vid zloupotreba. Poznati se slučaj koga dopingot bil koben za nekoj nadprevaruvači, pa nivnite napreganja završuvale tragično.
Земањето на разни хормонски препарати може да биде нож со две сечива. Не е опасно само неконтролираното пиење на контрацептивните таблети, туку е уште поопасно кога болниот без контрола, односно по собствена проценка, заради божемниот ревматизам или астма, зема хормонски препарати од кората на штитната жлезда, познати под имињата кортизон, пронизон, дексаметазон и така натаму. Во тој случај, последиците може да бидат кобни. Во телото се собира прекумерна течност, лицето на болниот отечува како полна месечина, се јавува зголемен крвен притисок, шеќерна болест, нагризување на дуоденумот, кревкост на коските, зголемена приемчивост за разни инфекции и други непријатности. А за неконтролираното земање антибиотици важи пред се ова. Не само што некои антибиотици предизвикуваат тешки реакции заради преосетливоста кон нив, разни пречки во варењето и оштетување на органите за создавање крв, туку одредени бактерии можат да се свикнат на нив, односно да станат неосетливи на антибиотикот или со други зборови, можат да станат резистентни. Долг е патот до лекот, нашиот неопходен пријател и спасител од болести. Знаејќи за современото успешно лекување, веќе не можеме да си ги замислиме безбројните болести, кои некогаш ги убивале и децата влулка и возрастните во најубавите години. Но лекот не е стока за широка потрошувачка, што се носи со цели кошници од пазар и што се чува за црни дни по фиоките од книжските шкафчиња. Лекот не е ни чај од камилица, та со него без размислување да си го дотеруваме расположението. Лекот може да се претвори во страшен непријател за оние кои погрешно го употребуваат. Покрај непосредното, токсичното, отровно дејство, лековите може да ги имаат и поинаквите несакани ефекти. Тие се појавуваат и тогаш кога лекот го земаме или го употребуваме во пропишаното количество и при соодветната индикација, значи на соодветен начин. Најчестиот механизам на штетно дејство во тие случаи е така наречената алергизација, а тоа е создавање на преосетливост кон лекот. Го објаснуваме вака. При првите контакти со ист или со хемиски сличен лек, организмот почнува да создава така наречени противматерии. При натамошните контакти, иако постојат погодни услови, настапува реакција меѓу противматериите во телото и лекот, кој што го викаме алерген, антиген. Реакцијата може да биде моментална и општа, или напротив, задоцнета, односно само локална. Најкарактеристична општа алергиска реакција од моментален тип е, например, пеницилинскиот шок или шок реакциите на животинските серуми. Пример на општа алергиска реакција од задоцнет тип е копривната треска што е предизвикана од лекови. Карактеристични болни промени за локалната алергиска реакција се така наречените контактни екземи. Многу лекови, според нивниот состав, не можат да бидат предизвикувачи на алергиска реакција алергени, но можат да станат такви кога ќе се соединат со некоја друга материја во човековиот организам. Реакциите ќе бидат слични. Од друга страна, некои лекови си ја менуваат природата и предизвикуваат штетни промени кои ќе се стават на сончева светлина. Во овие случаи се работи за така наречениот фототоксичен или фотоалергичен ефект. Во летните месеци, например, многу луѓе изјавуваат дека се преосетливи на сонцето, на морската вода и слично.
No всушност, најчесто се работи за преосетливост кон заштитните кремови, по идентичен механизам како кај лековите, фотореакција на локално амплицираната материја. Од лековите, вакви реакции предизвикуваат некои препарати за лекување габични инфекции. Понекогаш за појавата на бронки заради лекови е карактеристично што тие се предизвикани од комбинирани влијанија на лекот и на постојната болест, или на лекот и на дефектот на некој орган. Меѓу последниве спаѓа, например, појавата на така наречените вручници. Кај луѓето со оштетен црн дроб, кои примаат некои хормони, например контрацептивни, често среќаваме пигментни дамки, слични на трудничките. Не смееме да заборавиме ни на можноста за нарушување на така наречената биолошка рамнотежа во организмот. Долготрајното примање на некои антибиотици, например, овозможува размножување на бактериска или габична флора, врз која таквиот антибиотик нема дејство. Зголемувањето на бројот на заболени од габични инфекции на кожата, на органите за варање и на други органи, делумно му се припишуваат токму на овој факт. Во светот се наведуваат и габични сепси. Posebno nevarno je uživanje biološko aktivnih zdravil, ki vplivajo na funkcijo nekega organa, funkcija slednjega pa je povezana s številnimi drugimi, tako lahko odpove ves sistem. Кожата и видните слезокожи се најдостапни органи за наблюдување. Неретко тие се и огледало на настаните во телото. Болните промени на кожата или на видните слезокожи се само знак, предупредување за нешто што се случува во некој друг орган или во целиот организам. Без оглед на тоа од кој механизам се предизвикани, штетните ефекти на лековите се појавуваат на кожата, било по нивната локална апликација, ако се работи за кремови, било по нивното внесување во организмот, ако се работи за таблети или за инјекции. Локално применетите лекови што содржат сулфонамиди или пеницилин, а поретко други антибиотици, живини и јодни соединенија и така натаму, можат да предизвикаат болни слики на вистинска екзема. Понекогаш тие се задржуваат само на местото каде што бил применет лекот, но понекогаш се шират и на поголемо подрачје или пак ја зафаќаат целата кожа. Слични болни промени можат да предизвикаат и некои козметички средства, пред се шминката. Понекогаш покрај нанесениот лек пресудно значење за појавување на екзема има сончевото или некое друго дополнително влијание. За несаканите дејства на некои групи козметички препарати, на некои хемиски средства за чистење, па и на различните домашни лековити средства би требало посебно да се зборува, зашто тие не се лекови. А болните промени што тие ги предизвикуваат не се малобројни. Меѓу најраширените лекови кои што по својата природа можат да пројават споредни ефекти заради долготрајна употреба, спаѓаат медицинските масти што содржат хормони кортикостероиди. Овие масти може да доведат до атрофија на кожата, до сипаничави промени на лицето, слични на мозолчиња, до прскање на капиларите, до посилни локални обраснатости и слично.
Zelo razširjena zdravila... Mnogo raširenite lekovi koje što mnozina gi primati bez vistinska pričina, kakvi što se tabletite protiv glavobolka, lekovite za lekovanje revmatični tegobi, pa sulfonamidite i nekoj od antibioticite, sredstvata za smiruvanje i drugi, možat ponekogaž da predizvikat bolni promjeni na kožata, što liči na šarlah, sipanica, rubeola ili što se slevat po pogolemi crveni mesta, odnosno što se pojavuvat kako polesen ili potežak oblik na koprivna treska. Tokmu ovije i nekoj drugi lekovi vo prisustvo na nekoj ne sekogaš poznat dopolnitelen faktor, na primjer vo prisustvo na nekoje hronično vospalenijevo teloto, može da predizvikat izbubnuvanje na herpes, koji neko je virusna zaraza. Ili še estite, pa i podlabokite jazdesti promjeni, što se prosledeni so podolgotrajno vospalenije na kožata i ušte mnogo drugi bolni promjeni, neretko se povrzani so zemanje to lekovi. So nemalokrat prav tako povezane z jemanjem zdravil. Za sreće, poveket od ovije bolni promjeni ne se prosledeni so poteški oštetuvanja ravnotrešните organi, a bolni od se isplašuva od njih i prestanuva da gi zema lekovite, odnosno bara lekarska pomoć. No, vo nekoj slučaju i pomali količestva lekovi doveduva do promjeni na rečisi celata koža, pa i na sluzokožata i na vnatrešните organi. A sve to toa je mnogo opasno i bara vonredno precizno lekuvanje. Ne sekogaš je lesno da se napravi razlika među sipaničavite promjeni na kožata što se predizvikani od lekovi i onije što se predizvikani od drugi faktori. Vo tije slučaji na lekarot mnogo ke mu pomogne sekoj podatok što ke mu go dadat bolniot ili negovite rodnini, vo vrska so lekovite, vidot, imeto, načinot na primanje, vremeto na primanje i taka natamu, zašto od toa vo golema merka zavisi i načinot na lekuvanje. No, vo sekoj slučaj važi ova osnovno pravilo. I pri najmalo to somnenije, deka nekoj lek bi možel da predizvika bolni promjeni, treba vednaš da se prestane so njegovoto zemanje i za ova da se izvesti lekarot što go prepišal lekot.